Beer Garden Diamond Mall, спортска разгледница, спортска историја, 365 дена од Beer Garden овде, каде што навистина има еден спортски музеј со сите асови на македонскиот спорт, со сите овие учесници низ годините кои оставиле длабока трага од одбојката, кошарката, фудбалот, ракометот, пливањето, борењето, боксот и да не заборавам некој спорт, она што е исклучително важно и добро, она што е се собрано на едно место овде во Beer Garden. Beer Garden, први роден ден, 365 дена, спортска приказна. Еве ги спортските асови полека го заземаа своето место во овој спортски музеј, а тука сме на масава со шампионот на шампионите, за кого газдите на Спорт Beer Garden велат дека е најредовен гостин. Тоа е изјава која ја пренесувам. Дали е точно, шампионе? Така бе, Рудов, така е. Еве, рековте вие, овие 365 дена е гордост на ова македонската историја на спортистите. На место ова да го направи државата и Олимписки комитет го направи тројца собствениците на ова, Ивица, Сашо и Тоше. Го направи ова што нема во Европа. Со помош на Роберт, не го заборави. Да, Роберт е неговата све што го направи ова. Ама идејата брилјантна го давале овие тројца. Да, ова што ги има да го видиме нема во Европа. Видите сигурно. Се согласувам со тебе. Тука сите се плодот на сите македонски легенди што толку цел живот давале и успевале да постигнат да го радуваат ова нација, како што видите се пуно од сите страни на Македонија. И вакви ова е гордост, ова е гордост што треба да се радува нашата нација. Затоа не знам сега. Ова нека се срами Олимписки комитет. 35 години уште не го направи една спортска историја, музеј. Сите имат музеј, само ние немаме. Другото, сите имат. Тоа треба да биде сватено како позитивна критика и да се надгради ова. Не треба никој да забележува ново и да реагира. Ова е позитивна, стално кога од една личност која има право да го каже тоа. Сега да се вратам на мојата болка, може ли? На фудбалот, не сме медија да го прашам околу баражот против Данска, бидејќи Нечко е дел од генерацијата која играше во првиот квалификационен циклус под водство на Андон Доджиски, а ми се чини продолжи и кај Ѓоко. Дечко беше актер на двата дуела против Данска во Скопје и во Копенхаген. Ни доаѓа бараш надпрва, едно твое видување. Па ни дојде и тоаш првиот надпревар, европски првак беше Данска. И дојде и за среќа нивна несреќа наша, изгубивме ние еден бод уствари, тоаш 2 бода се рачунаше, ги победивме преќе при крај, една грешка направивме и 1-1 заврши утакмицата. Навистина многу верувавме и Данска ни се спаси во Скопје како европски првак. А овој надпревар сега играчите, само фудбалерите мора да веруваат у себе дека ништо Данска не е појака. Можеби кој земја е појака, поголема, посилна економски, но ја мислам дека фудбалски со нашиот талент, али со работата на данциве, со односот на данциве, ние можеме да ги изненадиме. Што да ги изненадиме? Да веруваме дека ќе ги победиме. Нема тука што да изгубиме, само можеме да добиеме. Еве, ќе споделам две изјави од твојата генерација, од Љупчо Марковски Калц и од Зоран Бошковски Чоко, кои велат овој надпревар, овој бараш надпревар е надпревар на елиминација. Ние не мора да победиме, треба да поминеме. Да поминеме. Едно твое искуство и гледање на овој факт, да кажем. Ни треба елиминација, не ни треба победа. Да, елиминација било какво, но да не оставиме ние, знаеш, ние најсигурно не сме многу стабилни од тие најрешавачки моменти. Мислам дека од тие првите 90 минути еден гол, една Италија, ние ја елиминиравме усред Италија, ја победивме со 1-0, зашто и данците да не ги победиме таму. Ја мислам дека реално имаме шанси. Сега се од нас зависи, не зависи од никој друг. Треба да веруваат само фудбалерите у себе дека се подобри од нив. А сега фудбалот не се којаш подобри од нив. Со нов селектор и со
Гоце Седловски до нов успех против Данска. Шампионе, една твоја реченица фудбалска за овој направа. Сакам да го поврзам малце со Неджмедин, што рече за еден бод изгубевме. Тоа е тешко свана, ама за еден бод ќе ти дадав моите бодове, Неджмедин, до победа, да бев да ќе ти дадав. Поздрав до двајцата легенди и пријатно чувство во Бир Гарден, каде што асовите почнуваат полека да се собираат. Идеме? Јас сакам да се поздравам со новиот селектор. Може, Наташа, Свети е да се Ја питам, и ти посакам и што и да биде, да сме живи, здрави, да дадеме се од себе. Презентација. Викаат како ушкендија, па еве кој од тога штркнало дека да. Цимер во репрезентацијата. Да, заедно. Што имаме ратувано ние од Америка? Ние имаме добиена најголема награда што може да се добие. Што? За време на конфликтот снимивме спот. Тоа е во потрага по заеднички соживот и на ниво светско добивме награди во Америка, ни доделува и овдека дојде. За мир тоа клипот, нашиот клип меѓу Кога е тоа? петте Која година е тоа? 2001, втора. Да, после конфликтот. Да. Со не сме ратни другари стари. Ратни другари стари, здраво. Стари. Се гледате ли или сега вака? Па сега секој со обврски, ама се среќаваме на настани, да. Тоа е добро, тоа е добро. Професор Егино Стрезовски, се радувам што те гледам. Не стареш, времето застанало за тебе да си ми жив и здрав, вистина. Вистина кажувам, не, вака на првично. Како си кажи ми со здравјето добар? Здравјето е одлично, уште рано е за пензија, сум млад. Тоа сакам да слушам. Имаме нели право да продолжиме и продолжуваме. Како професори на факултет. Да. Како е мојот факултет? Најдобар на свет. Кај си бе, нечко лепота. Дечко бе, ако сака се да се спомни, одма ти го несам. Овој мислиш дека 60 години има. Слушај, А тој си думе сосу има. Думе сосу, види. Имам јас улките часаме една луча. Јас мотивацијата е тврдо на него. Јас имам се думе за цела година. Викам, Манчо се думе сосу ме бате мили. Па јас дум дечко за него. Погрешна крштеница јам, не е така. И мене ми е драго
те гледам, здраво. Те познавам. Како беше само Ирена? Тања, да, од македонска телевизија. Тања од македонска телевизија, па како? Добар си. Викам, кој е недобро полутка, па што Ѓоко не играл полутка, Ѓоко играл централхал. Безвезни. А? Безвезни. Не кажеме пред него. Не кажеме пред него, мен ке ми се налюби. Јас ке ти кажам нешто ти Викам, кој е недобро полутка од тројцата? Сега, со Јошко. Да падне за тебе батно на маста. Така не тешем. Пази ми, дека за змија давам. Змија ми давам. Ние рекорд орече добро. Ти си га путка, Ѓоко не игра путка. Играл штопер. Задни везни. Најдобрите играчи задни везни. Кој да ти кажа нешто? Најискрено ти кажа. Те гледам сега со Јошко снимено. Порано и сега? Денес. Порано е снимено, денес го пустиме да прослават. Кај стубот ќе се потпишува тука. И реков, ќе се потпише може до мене одма, ама тој на друго место. Супер беше емисијата, целата ја гледам. Се гледаше? Целата од Реално почетокот. или не? Шо не е реално? Чекай, се окей. Овие се качува, овие се горе. Bravo, Jostar. Особена благодарност упатуваме до сите спортисти кои несемично донираат дел од својата спортска историја. Дресовите и спортските реквизити, кои што им се меѓу најдрагите во нивните кариери. Со нив настапувале за своите клубови и за македонската национална репрезентација. Тие парчиња тканина не се само дел од спортска опрема, туку носат во себе приказни за борбеност, пожртвуваност и љубов кон татковината. Од срце им упатуваме голема благодарност на сите спортисти кои дадоа принос во ова прекрасна декорација. И ќе продолжиме така, нели? Бир Гарден останува посветен на спортот, останува на културата на навивање и на зачувување на она што значи вистинска спортска историја. Затоа на почетокот ќе упатиме еден спортски поздрав од целиот тим на Бир Гарден до сите вас кои што одвоивте време вечерва заедно да наздравиме за успесите, како и за идните победи кои што не очекуваат. И сигурен сум дека аплауз за Бир Гарден. Сигурни сме дека секој од вас, спортисти, тренери, спортски работници, спортски новинари, имате многу да зборувате, да раскажувате за своите кариери, за пролеаната пот, за солзите, за одредени реправди во вашите кариери. Меѓутоа и солзи радосници и се она што ви се случувало на тренажниот процес, сите оние премрежија за да дојдете до ова спортска слава со која што се дел од овој објект. Сега рековме дека секој од вас има своја спортска приказна или илјадници спортски приказни за кои што може да зборува. Но имаме во име на сите спортисти едно обраќање на човекот кој што имаше можност да ги освои највисоките врвови на олимпизмот. Олимпискиот шампион од 1984 година од Лос Анџелес и олимписки вице-шампион од Сеул 88. Се уште најмладиот рекордер според 19 години со кој што го освои олимпискиот трон пред 41 година. Шабан Трстена, поеден. Фала многу. Не знам од каде да почнам. Почтувани спортски легенди, почтувани пресудни, млади и стари. Сакам да ве поздравам и добро дојдевте на ова историски музеј. Еден голем поздрав на сите, на моје име и на вас. Тројца
собствениците на овој ресторантот, што со неговата брилјантна идеја не собира вечерас тука. Затоа благодарност на овие тројца. Ивица, Сашо и Таше, ви благодарам што вие го направивте ова изворетно музеј. Не е случајно што вика дека Македонија земја чуда земјата чуда светот. И така е постувана през мене. Това не е земја што е чуда земја. Зашто од ова мало градче, од ова мала земја излезеле најголемите спортисти. Тако Панче, најдобар голготер во Европа со знатна копачка. Од тука излезе и Киро Лазаров, најдобар голготер на светско првенство во ракомен. Па тука и јас сум излезел, како што рече Горан, со 19 години станам олимписки победник. Не е случајно што вика Сване чудна земја. Од ова мала и сите вие тука гледаме до крај, млади стари легенди. Вие сте тие што дадевте све за ова нашата татковина. Дадевте пот, се жртвувавте. Дадевте, се борете на струнјача, на игралишта, на стадионот, на спортски сали. Дадевте све да го радувавте ова нашата нација. Не е случајно. Сите овде што го гледаме ние, нема во Европа. Нема на Европа постојани спортски колеги и легенди. Затоа ова требаше, ја не знам дали има некој функционер од државата тука. Нема. Сакам директно на државата. Ова треба држава да го направи, постојани спортски легенди. Државата треба да го направи овој музеот. Зашто секој држава го има својот музеј. Да се докаже дека ова мала држава има многу легенди што освоиле голема историја. Затоа постојане пресуди, преживете овде, преживете сами. Сами што направиле ова. И една благодарност и до нашиот фоторепортер, вашиот другар и мој другар Роберт, заедно со собственици го направи ова изворетно. Не знам што да ви кажам, да уживаме, да ги донесеме нашите деца, да ги донесеме нашите внуци, да го гледат како ова изворетна музеј. Затоа да го уште еднаш ви благодарам на вас што го направивте ова. Ајде да го наздравиме тогаш све заедно. Хвала многу уште. Браво се. Ви благодариме за инспиративниот говор. Идејата за еден таков уникатен спортски бар, уреден и дизајниран во вистински спортски дух, произлезе од визијата и љубовта кон спортот на нашиот познат спортски фоторепортер, кој што успеа ова место да го претвори во нешто кој што е повеќе од бар, во дом на спортските одбори. Роберт Пасовски, кој што целиот свој живот е заедно и покрај спортистите, но и секој голем настан, успеа токму со својата богата колекција на фотографии да ја собере токму на едно место вечерва. Еден голем аплауз за Роберт. И сега, бидејќи ги споменавме собствениците на ова преубаво место, во името на менаџментот ќе го поканам Сашко Китановски да ни се обрати. Честитки, среќен роден ден, приказната на Бир Гарден да се шири во секој мало од срце посакува. Благодарам на сите, почитувани спортисти, спортски работници, благодарам што вечерна сте тука со нас. 365 дена напорни, јас знам како и мојот тим успеавме да ги соберете сите ваши реквизити, што се ваши драгоцени. Успеавме да направиме еден спортски бар, еден спортски музеј на сите ваши достигнувања. Да не должам долу, пошто све кажа и они што гледаше, господин Шава, благодарам сите, Пева е тука, Кире оправдани причини не е тука, за сите вас благодарам, уживајте, ве сакам и да живееме.
за спортот, за спортистите и за Бир Гарден, овој прекрасен музеј на спортот. Нека им е на здравје на сите спортисти, очекување на тортата, да наздравиме за многу нови успеси во следната 2026. Благодариме вечерва за вашето внимание. Да не речете само за фудбал продуцирам. Не, добро, да се знаете. Плејада на асови спортисти, меѓу нас и како да те најавам? Томи. Едноставно. Лесно е да играш кошарка, полесно е да играш фудбал, меѓутоа да пливаш маратон, мислам дека е малку потешко, вака во една алегорија. Како си ми прво кажи? Прво, добар, се радувам, одавна не сме се виделе, да го отцираме некои спомени од убавите времења Така. и да се видиме со сите спортисти, кај да се свртиш, ќе видиме наши легенди, мислам дека треба вакви собери да има почест. Како ти е чувството кога гледаш оваа спортска историографија, измешана со фудбал, кошарка, пливање, ракомет, одбојка? Па тоа треба спортот на успешните спортисти да имаат некое сврталиште, мислам, да се собираат, да зборуваат, мислам дека и од врвните спортисти од овие децени, мислам дека и од нив може да излезат некои идеи кои што би го промовирал спортот и да се качиме некој скалило погоре. Добро. Ти си гости на YouTube Дургутов, на продукција Скок, делци од богатата историја на Скок, од Охридскиот пливачки маратон и од целата оваа кариера. Драго ми што вака се гледаме и те молам за наветување, бидејќи си дел од насловните страници на Скок, да бидеш наш драг гостин во студио на продукција Скок и да направиме една приказка, да ги освежиме сеќавањата за тебе и за сите твои настапи и пливање. Со задоволство, видејќи сепак таа екипа на Скок, ја мислам дека бев као дел од тоа едно семејство начело со Лав, па да евоцираме некои спомени и да му се одолжиме и на Лав за тоа се што го направи за спортот и посебно за Охридскиот маратон. Ти благодарам за овие убави зборови кои кај мене будат голема емоција. Те поздравувам, посакувам добро здравје и до скоро во студио на продукција Скок. Со здравје, само и да се гледаме за убави работи. На годишнината од Бир Гарден во Diamond Mall многу познати ликови, многу убави ликови од спортисти, тренери, ветерани, актуелни спортисти, меѓу нив и моја колешка, моја деканка, иако не беше деканка во моето време, но едноставно ќе кажам, бивша кошаркарка, јас како таква ја знам, Ленче Алексовска. Зборуваме за специјалноста на Ленче Алексовска, за оној момент што се вели психологија во спортот. Тоа и го предаваш како предмет. Да, спортската психологија ја предавам веќе долги години и често сум дел од националните селекции. Психологијата е дел од секој човек, а посебно спортистите. Ако спортската наука вели дека има спортисти од една страна и луѓе, тоа не значи дека спортистите не се луѓе, меѓутоа имаат специфична психолошка структура. Тие мора да имаат страст, мора да бидат упорни, да имаат дисциплина, самодоверба, а тоа се гради. Секојдневно се гради низ процесот на спортот. Така е. Јас забележувам, бидејќи професионално работам во основно училиште со мали дечиња, да речам условно помали, нели, во основното, иако се активни спортисти, многу од нив, и постојано те споменувам дека психологијата е некој е тажен, на некој треба да му викнеш за да се разбуди, на некого треба полека. Меѓутоа во овој наш врвен спорт што сакаме да го практикуваме во Македонија, дали е репрезентативен или е на клубско ниво, не може без психолог. Едноставно не може, не оди. Тоа е докажано, на хартија е докажано. Апсолутно. И сега сакам да прашам, Ленче, се сеќавам дека беше со репрезентацијата карате, со 10 години бев со карате
нашата репрезентација. Освоивме имаме европски шампиони со Берат Јакуп и Емил Павлов, Жарко Арсовски првиот светски медал и многу други спортисти. А со националните селекции, како што е ракометната селекција, кошаркарската селекција, каде што е неопходен овој дел. Психологијата значи интелигенција, особини на личноста, мотивација која што е оптимална, која што мора да се работи. Многу убаво кажавте вие, не само во врвниот спорт, него уште како мали тие треба да се развиваат, да го препознаат, а вие како професори по физичко да ја градите припадноста кон училиштето, кон семејството, кон клубот, кон спортот, а потоа и кон националната селекција. Ленче, ти благодарам, нема да одземам повеќе време на овој роден ден денеска на Бир Гарден. Ти благодарам. Честит роден ден нека им е на Бир Гарден уште еднашка. Ќе оставиме простор да ни бидеш гостин во продукција Скок во нашето студио на YouTube канал Дургутов, да бидеш гостин малку оваа тема да ја разработиме повеќе, да допре до сите институции спортски и малку повеќе да се посвети внимание на таа психологија, бидејќи јас знам, ти знаеш, но треба сите да знаат колку е потребно. Така е, благодарам. Неделен спортски магазин Скок имаше неколку репортажи за тебе кога беше онака у топ форма, да речем. Сега кога се навраќаш на тие времења, како би рекол? Па тие времења беа други. Сега овие времења се нови времења кои што ја не можам да ги еманципирам, знаеш како е. Тие времења беа кога имаше спорт, љубов, и многу тренинг. Не политика, многу тренинг и така. Добро. Драго ми е што се гледаме, што си дел од оваа спортска предела. Како е чувството да бидеш во спорт Бир Гарден, во оваа спортски музеј, да кажам, како се чувствуваш? Види, Бир Гарден е осекогаш знаел да направи акцент на врвни спортисти кои што акцентира и почитува за разлика од држава. Фала ти многу што гостуваше кај нас во Скок. Во новите приказни поврзани со Мијалче Дургутов. Една изворена приказна е поврзана со ова младо момче кој мислам дека се уште игра за победа кај Ацуле, Бог да му душа прости, а кој е од победа благодарејќи на Велибор Џаровски Џаро и Мијалче Дургутов дојде во Слога и го магна, зборуваме за Коран. Станковски Гама. Да, кога беше 95-та година, да. Значи си бил многу добар играч, се те пак убавите за тебе. Па добро, да, беше тогаш у добра форма и ме бара повише глуви, ама е ова интересна приказка. Може би да, како не се сеќам. Ај подсети ми мене. Па Џаро, Бог да го прости, он ми се јави и се представи у твое име дека ти си, да се видиме во Скопје, да разговараме и така, после се Значи јас сум бил поголем авторитет од Џаро. Не се појави тогаш на првиот состанок. Ја го барам Мијалче, ама Мијалче не се појави. Добро, така помине кај Рафет Моминовиќ у Слога. А така, да, тогаш во Слога се препарлив, некаде година и пол бев тука и после од тука замина во Германија. Оваа приказна за Гама и неговите трансфери од Љуботен Тетекс, победа прилеп, Слога ќе го магнат и сегашниот Телемик останува за друга приказна. Ќе бидеш гостин на другото YouTube канал. Ајде, дај Боже, здравје, може, еве 7 година, 26-та, ќе дојдам. Да направиме една приказка за Љуботен, поврзано со Тетекс. Љуботен е еден од најстарите клубови, официјално од FIFA признае. Малку ќе помогнеш и тука. Па добро, јас имам информација, ама ќе се потрудам да добијам уште повише и да пренесеме на сите гледачи со слушатели. Добро, еве најавуваме приказна со Горан Станковски Гама и да завршиме како ученик на Љупче Перински, кој му беше негов прв тренер. Да, Љупче ми беше долгогодишен тренер и до ден денес сме во одлична комуникација, постојано ми дава совети, така да ми е, да кажем, еден фудбалски татко. За твоите селекторски денови во студија, во живо, во продукција Скок. Баш, договорен.